Актерите на оваа наша куса телевизиска приказна се Трајанка и Круме Јовчевски од Охрид, кои по начинот на својата свадба во 1944 година, додека се уште татнеа топовите и се пролеваше крв, влегоа во аналите на историската белетристика. По пат на реконструкција, со помош на нивни искажувања и телевизиската драма «Прва вечер», ќе се обидеме да ви го доловиме времето и просторот на действието. Јас се запознав со Крумите 40-та година и така водевне љубов. Меѓу време и ние живеевне во Тетово. После дојдовне во Кичево и од Кичево дојдовне во Сливово. И дедо ми кај баба ми тука живеевне, бидејќи во 43-та година ни запалија куќите. И ние немаше кај да живееме, отидовне на станица Железничка, затоа што татко ми беше службеник. Тоа време морав да се оженам, јас бидејќи беше мојата фамилија, мајка ми умрена беше, ние, јас и татко ми беше машки, сестра има мала, и принуден бев да се женам. Ја побарав Трајанка со поред со стројници, отиде некој стриковци мој и татко ми. И така Круме сакаше да ме земи, тали мајка ми и татко ми не ме даваја, бидејќи имав брат и сестра постари. А од сестра ми вереникот ја беше заробен во Германија. И тој ги одби, рече, нема да те давам додека не се мажи сестра ти постара. После се објави војната, тоа е почна, јас бев илегалец, соработник на покретот, иначе секретар на партијата во овај крај, во Горна Дебрца. Комуниста бев од 12.8.42 година. Значи, примен бев од другар Ванчо Бурдовски. И почнав да работа и формирав групи во сите села скоро.
дојде веќе 44-та година. Ратов си тече. Богомилскиот поход отидува заправо, замина бригадата, останаме ние пак сами тука. И во тоа време се одлучивне да се заимиме со другарката. Тоа си напишав едно писмо јас. И чим ја напишав писмото, таа се сложи. И еден ден праќа еден братучет негов, кај нас да дојде, вика, пошто бил сам и така, нема дома кој да му припрема јадење, партизани иделе и едно и друго и така, ти треба да одлучиш да дојдиш за мене, јас вака не можам. И јас ми пишува во писмото, вика, мораш да дојдиш, ако не излезиш вечерва, вика, ние ќе влеземе и ќе те земеме со сила. Јас се размислувам што да правам сега. Незгодно ми е така да избегам. Се враќам во станицата дома, моите родители веќе разбрале и плачат. Како да ја дајме така пред сестрава, а брат ми учеше, студираше. Кога се сложи она, ние моравме да бидеме сигурни, оти да не се обрукам, да не станит, да не дадат по право. И на крајот ние едно 10-15 души, како што се бевне наоружани, кој од одбор беа, кој брачеди мои, сите беа наоружани. И рековне, пошто пото ќе одиме да ја земе. Земањето беше од станицата железничка во Сливово. И овие се договориле, се спремиле, се наоружале, па можда имаше 12-13 души, со пушки, со пиштоли, све. Ќе ме земаат, али онака како бегалка. Собрани тие и дојдоја на вечер, околу куќата, веќе моите родители разбраја. Разбраја моите родители и не ме пуштаат надвор да излезам. Јас реков, нема да излезам, ќе им кажам друг пат тоа да биде. Јас излегувам надвор, пред вратата моја стоите еден другар на крумета, тој Павле Поповски се вика. Јас реков, нема да излезам, не можам друг пат. Вика, излегувај, сите сме наоружани, ќе влеземе внатре и ќе те земе. Ќе настанит голема гужва и сваѓа и едно и друго и све. И тој ме фати за рака, ме префрли преку таравите и во тоа време излегува од сите страни наоружани. Тргнавме и почнаа веќе да пукет. А вамо во Врбјани, во селото, приготвено све, сите знаат дека Круме вечерва ќе се жени. Уште да грмеа белцишкине табани. Преку девет планини да се чуеше, од Исандре се жени. Е, тоа ти е свате. Што се рекло, свадба без свирки и без песни. Колку аде да се стори? Што да правиш, Недо? Времето е такво. Место тапани топови грмат. Тие со топовите гробови си копаат овде, чичко Божине. А ние пак се си пееме партизански песни сред село. Чулте, господ, ќерко. А сега една убава песна. Само тивко. На 31 јануари ја зедов другарката Трајанка, на 9 јануари беше свадбата, на 10 доаѓањето беше на походот од Богомилскиот поход. Така да во тоа време се обави свадбата во неделата, венчавањето, веселба. Ајде да се кердоса. Амин, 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 амин.
Neka je sretno i vekovito. Amin. Zati se polni kućeva deca, Nedo. Ivo vaši kuzi. Amin. Amin. Za sinovi, za kjevi, za vnuci. I na vaši glavi. Blagodarima, tetke. Hajde. Napite se. Svadbata, znači, otpočna taka veselba, dobro sve, otidone na venčavanje, se venčavne, se vratine nazad. I jedan del od hranata što biće pripremljena za svatovite, otide za drugarite koji beja dojdene od slave, to jest od odredot, za da se snabdat gore koji beja raneti, bolni i taka drugari. Posle toa, znači, втори ден, веќе почнува вториот ден, тоа и настана една веќе гужва, идат од Богомилскиот поход другарите, група од 30 на души, идејќи вамо право иделе према мојава куќа, кешо беше свадбава. Но пошто чуле дека Ѓурултија има, дека има врева, они се повлекли и отишли ке Павле, ке мојот другар, зашто се познаваме ние, и Павле и Круме веме скоро исто. Ние бевме другари, во одбор заедно работевме, а и другарите тука живеа од прва Македоно-Косовска бригада. Така да, они право отишле во куќата на Павле, ама кога дошле до куќата, портата затворена е. И крсте од куќата стрико му на Павле, кога и видел, тој не видел дека се партизани, тој рекол германци се. И скакат од задниот дел на куќата и дојдува до кај нас. Ми кажува мене, вели, слушај, дојдува германци. Кој е? Јас сум. Клин. Германци ти идат. Треба да сврстиме се пред да почнат петрец. Сигурен ли си, Клин? Негови време во прашање ми побрзе. Слушај, кај Митре да сум. Таму ќе се најдеме. Добро, Клин.
тоа меѓувреме, значи, кога се приближи Павле Брајович, го скоро го познав и викнав јас: "Стој, кој си?" "Јас сум партизан", рече. И во тоа време, значи, отидов, се изгушив, не, чисто се расплакав, не, и така ситуацијата се смири и знаеме дека се другарите тука и сместени се тука. Вака и вака работа. Идеме до овде, не пратеа, значи, бугарите до Турије, а пак ние веќе дојдовме вамо. Не берите гајле, све е во ред, сместете се тамо и чекајте. Павле, што се случило? Оди сега. Имаме ранен човек. Донеси приврска и нешто за јадење. Е, веќе три дена како за лакву сте не сме ставили. Добро. Е, веднаш. Сандре, што се случи? Нашите. Партизаните дојдоа. Ами германците? На Климе веројатно му се присторило во маглата. Ами на вистина, ако дојдат? Не плаши се. Сега нема повеќе. Сандре. Нема време за губење. Има ранет, ај гладни се. Слизам во визбата да земам отавити од богач. Добро, само слушай. Кажи на менче, само внимателно. Нека донесе приврски и лекови. Ајде. После известно време, значи после сат, два или така, точно времето не го ценевне, не знаеме колку е, се појавија од негде германци. Германци ве идат, дошле до куќа и тие сетиле кај што имат веселба некоја. И понудиле, заправо рекле: "Слушайте, да влеземе, пошто е свадба на некој што изстреле, да влеземе да изчеститаме на невеста дали може." И тие им одобриле, а веќе ние не бевме тука, веќе бевме склонати во рекава, во трапов. И германците сакаја да ми честите, дека на невестата да се качиме да ја честитаме. Меѓувреме, Зетов не се наоѓа тука. И се качуваат горе, тука во собата, и дојдоа да ми честитет. Али еден другар на Крумета, кој што знаеше малку германски, се разбираше нешто, и го прашуваат него каде е Зетот. А тој го представува еден друг човек, ова е Зет, а тој им расправа, вика: "Сакаме да им да ја честитаме." "Добро", реков, "може да ми." "Само", реков, "на германци рака не бацувам, као невеста онака." И така останаја тука, се послужија, се почестија, сето тоа. И после излегоја. Во тоа меѓувреме, на ние организиравне да се германците повлечат едната таа групата. Само тројца дојдоа германци, што и честитаја, а другите заминаа према Стрецелото, т.е. према другиот крај на селото, а тоа го организираме ние. Организира организацијата да се одмакнат поиќе од овај крај кај што се партизаните. Така да тие заминаа према крајот на селото, ако саке желба, ако им е да останат таму, да останат на крај село, така да не се врзиме со групиве од партизани. Затоа што беа две групи, реков, едната беше од Богомилскиот поход, а другата група беше од Славеј за одржавање врска и храна на болните и другите што беа во базата. И партизаните голи, боси, гладни, една недела нејадени, снег голем, 2 метра снег имаше. И сега што да правиме, ние храната сета, имавме 40 кокошки, едно теле заклано, и така и луѓето, други гостите што дојдоа, што донесоа погачи, тепси и едно друго, све се пренесе на партизаните.
Kako ti je, Mitre? Dobro je. Poveli, Pavle. Aman, bre, Sandre. Ti kako na svadbu ne pričeka? Ako. Povedite se. Zemi, Pavle. Slušaj, ću odam da vidim što stanova su prevrskiti likovite. Se vraćam vednaš. Да не те забележа. Не. А на другарите ни то збор за сватба. Зошто? Некој одмора без обзир кон нас. И после тоа, моите дарови, што беа припремани за роднини пријатели, им ги дадовне све на партизаните. И облековне, она што имавне. Што може вне? Те чекаме за тлимевата куќа. Готови сме за тргнување. Добро. Да одиме. Почекајте. Стојанке. И ти овде, Стојанке. Во ова време. Сакам да ве дарувам, другари. Денеска свадба правевме јас и Сандре. Тежок пат ве чека. Ке се најдат во студот. Благодарам. И за тебе. Благодарам. Повод. Грижи се, Павле. Мојот Сандре добро го познава патот. Повели. Благодарам, Стојанке. Среќен пат. Тргаме, другари. Доведање, другари. Доведање. Среќен пат. Благодарам. Благодарен на Ова е само една мала драма што се случи во револуционерната Дебрца.
А колку ли драми остана недопишани и ненапишани, оставајќи ги своите белешки по благите падени на овој крај. Денес Трајанка и Круме ги минуваат пензионерските денови, шетајки често крај Охридското езеро и присетувајки се на тој интересен настан од својот живот.